Ние, вашите вечни комши, пријатели и познајници од хубавото Крушево и неговите китни села, без разлика на вера, народност, пол и убежденија, не можејќи веќе да трпиме тиранијата на жедните за крв и гладните за човечко месо муртати, што гледаат и нас и вас да дотерат до нож, и нас и вас да дотераат до питачки стап, и нашата мила и богата земја Македонија да заприлегат на пуста пустиња. Денеска дигнавме глава и решивме со пушка да се браниме од тие наши и ваши душмани и да добиеме слобода. Да живее Републиката, ура за автономна Македонија! Овие зборови од Крушевскиот манифест се вгнездени во срцето на секој македонец. Од овие зборови ечи идејата за соживот и трпение и ја всадува мислата за слобода и желбата за свое парче земја под ова небо. Ова е местото на првата република на Балканот. Со ослободувањето на оваа територија и формирањето на таа 10-дневна Крушевска република се дава ехо за постоењето на македонскиот народ и вечниот стремеж за самостојна Македонија. Македонија всушност во тие периоди, како и многу христијански држави кои биле поробени од Османската империја, биле нарекувани румејци, Румелија и така натаму, така да со ослободување на оваа територија и формирање на таа 10-дневна Крушевска република всушност се дава одзив, ехо на македонскиот народ за постоењето свој и за можноста да се организира во една своја сопствена држава и што е најинтересно, значи ќе се навратиме 1903 година, период кога на овие простори, на балканските простори имаме монархистичко владење. Париз, делови во Англија се уват оние сили на нов начин на раководење на народите, прорепубликански би рекол или просоцијалистички. И тоа за прв пат во Балканот се случува овде, во нашата Крушевска република, каде што се формира влада со министри, председател на таа влада Дино Вањел и председател на Крушевската република Никола Карев. Нешто што покажува и објаснува дека всушност иако ние поробени, сме идено многу понапред од државите кои не биле поробени од Османската империја, а живееле тука негде во нашите округи или во балканските простори. Во лулката на Баба планина, сместен меѓу изгресонцата над Коријата, белите покриви на македонскиот бисер Крушево мамат воздишки. Свиок по свиок, последните километри пред ова градче предизвикуваат пријатно чувство дека секој момент ќе ја откриете најскапата тајна над зелените или снежни врвови. Веднаш мислите се навраќаат на Илинденската епопеја, првата република на Балканот, зачетоците на еден долгогодишен сон за слобода, независност. Овде, во највисокиот град на Балканот, е колевката на македонската државност. Крушево е град на револуцијата, град на културата, историски вруток, град на музеите и архитектурата, кој ни еден посетител не го остава рамнодушен. Град на големиот Тоше Проески и на таткото на модерната македонска уметност Никола Мартиновски, туристичка атракција и во лето и во зима, место кој ќе ве натера да го почувствувате мирот и спокојството. Една легенда вели дека некој бегалец кој се довлекол до ова место со последни сили, кога престанал да ја слуша потерата, прилегнал под првото дрво. Кога ги отворил очите, го здогледал рајот на земјата. Сегде околу него круши со гранки провиснати од плодови и затоа местото го нарекол Крушево. Другата пак вели дека овчарите од разурнатите села Стардол, Трстеник, Селце и Бирино, немајќи каде да одат, направиле колиба покрај големата дива Круша и затоа го нарекле ова место Крушево. Крушево има 7 музеи. Музејот на Илинденското востание и Крушевската република, спомен комплексот Илинден, музејот Никола Мартиновски и спомен куќата на Тодор Проески, музејот на Народно-ослободителната борба, галеријата на стари икони во црквата Свети Јован.
Ако се додадат и неповторливата природна убавина, 300-летната крушевска корија, атрактивноста на Мечкин камен за параглайдеристите, зимските скијачки терени, предизвикуваат опојно чувство за сите човечки сетила. Комбинацијата на двата народа, македонски и влашки, турското и европското влијание, го создаваат незиното височество, Крушевската куќа, а таа плени со богатата архитектура, која зборува тогаш кога легендите и песните ке стивнат. Собствениците на куќите оставале свој белег под покривот, кој го обележува домот со занаетот. Експертите се уште ја одгатнуваат хералдиката под препознатливите тимпанони. Некои цртежи се прогласени за грбови, други пак го одразуваат занимањето на собственикот. Интензивното градење започнало кон средината на 19 век. Граделе мијачките мајстори и тајфи. Крушевчани ги бидувало главно за архитектура, златарство, бакарџиство, а познати се и како иконописци. Меѓу најстарите сакрални објекти што били изградени во Крушево се смета црквата Свети Никола, опожарена за време на Илинденското востание во 1903 година. Оваа црква е позната по прочуениот иконостас, работен од тајфата на Петре Гаргата и неговиот зет Димитар Станишев, со кого работат скоро 3 децении ширум републиката. Во непосредна околина на Крушево, на местноста Трстеник, е подигната манастирската црква Свети Спас. Според една зачувана плоча, тоа било за време на игуменот Глигорие во 1836 година. Во самиот град се подигнати 3 цркви. Тие се дело на домашни мајстори со прилично големи димензии. Црквата Успение на Света Богородица во Мијачкото Мало е од 1867 година, како и црквата Света Тројца. Во центарот на градот Крушево во 1904 година е обновена од основа старата црква Свети Никола од 1832 година, но во значајно помали димензии. Само многу мал дел од опожарената црква Свети Никола денеска има во музеот на Илинденското востание и Крушевската република, каде е зачуван и бројникот на тогашната црква, чии камбани, како што се сеќаваат старите крушевчани, при опожарувањето и паѓањето се слушнале дури до Прилеп. Деседневната Крушевска република одекнала како трескот на црешово топче, а незиното ехо и денеска се слуша во троделниот комплекс Поменици и Линден. Значењето е да преку една уметност се долови историјата за борбата на македонскиот народ, за својата независност, за својата татковина, за ослободувањето. Секако почнувајќи го илинденскиот период, но завршувајќи со народно-ослободителната борба и конечно со слободата. Првото ниво кое го спомнавте се наоѓа долу на платото, каде што има содржина од 5 мали споменици, кои движејќи се од левата страна имаат значение всушност на 5 пранги, 5 окови или 5 векови под Османската империја, со тоа што првиот споменик го прикажува првиот век и е во форма на бесилка. Вториот споменик, тоест трите, едно до друго, се 3 века најтежок период, кога всушност македонскиот народ го губи и својот ентитет, бидејќи можеби 8 генерации, можеби повеќе, се раѓаат и умираат во едни услови кои ги земаат како нормални и како природни. За да во еден момент всушност се случи онаа духовна преродба на македонскиот народ и почни борбата за својата слобода. Понатаму е последната пранга, 5-тата пранга, од десна страна кога се движиме нагоре, навалена, раскината пранга и дури од едната страна има форма на буквата С, слободата на македонскиот народ. Идејќи нагоре врвиме низ второто ниво, кое се нарекува крипта или гробница. На 2 зида под самата површина на земјата гледаме испакнатини во форма на топовски цевки.
символизирајќи ја борбата всушност на македонскиот народ за својата слобода, а на секоја од тие топовски цевки на самиот фронт има одредено име на индивидуални личности или на група, на состаноци, борби, конгреси и така натаму. Всушност гробница во која символично се положили сите загинати, заслужни дејци, борци за слободата на нашиот народ и слободата на нашата држава. Третиот дел е делот кај оние столчина, кај оние два шарени ѕидови. Ѕидовите се дело на уметникот Петар Мазев, ја прикажуваат бојата на македонскиот фолклор, а самото тоа место се нарекува летна училница или сцена. Ги има тие две имиња зашто има всушност две намени. Првата како училница е кога ни доаѓаат поголем број на групи, тука во убаво време нормално, тука седнуваат, им ги објаснуваме сите оние работи кои треба да ги знаат од историјата и од значењето на овој културен споменик. А сцена е зашто при одржување на голем број културно-уметнички збиднувања во градот, во општината, па и на ниво на држава, го користиме како сцена за театар, сцена за мини-концерт, културно-уметнички друштва и така натаму. Кога ќе застанеме точно на тој дел, се пулиме во финалето на овој спомен комплекс, како што кажав, така наречениот Македониум или правилно споменикот Илинден. А овој споменик го символизира и непокорот, борбата и вечниот стремеж на македонскиот народ за слобода и самостојна држава. Споменикот Илинден или попознат како Македониумот бил откриен на 2 август 1974 година на 71 годишнина од Илинденското востание и 30 годишнината од заседанието на АСНО. Овде ехото е најгласно. Околу посмртните останки на првиот председател на Републиката Никола Карев се плетат приказни за македонската идеја за слобода и независна држава. Ехото одекнува од 4 прозорци кои неуморно ја прераскажуваат историската илинденска и народно-ослободителна борба на македонскиот народ. Приказната се воздигнува кон 4 витражни прозорци кои преку боите на македонскиот фолклор и култура водат до 4 куполи на врвот. А сред 10-та архитектонска бајка сјаја македонското сонце, кое инцидентно е представено и со 8 и со 16 краци. Сето тоа е симбиоза на една работа. Јас би рекол така малце семиотички дека ако тргнеме од огнот на сечие македонско срце, па движејќи се по борбените дејствија на македонскиот народ, издигнувајќи се културно, научно, се палат факелите на мирот и слободата, или можеби обратно, факелите на мирот и слободата преку културниот развој и живење на овој народ, преку борбените дејствија се одржува од огнот на македонските срца. Македонската борба за независност е главниот мотив кој ве води низ историското Крушево. Покрај битката на Мечкин камен, каде славно завршуваат животите на Питу Гули и неговата чета, ќе се сретнете и со приказната за Злата и незиниот вереник, за два живота, чија љубов ја надминува само љубовта кон татковината, за која и двајцата ги положиле своите животи, не дозволувајќи на 20.000-ната турска војска да го помине местото викано Слива. Во нападот на османската војска врз Крушевската република, делот во станиците се лоцираа на сите пунктови околу градот, како што е Мечкин камен, Слива, Којовтрн, Кале и така натаму. Делот владата со начело со Никола Карев и немоќното население се повлекува преку горноселските планини, а нивната одстапка всушност ја брани Ѓорги Стојанов војводата со околу 40 на своји востаници, каде што е позната епопејата на еден од војводите, еден од комитите Цветко со неговата вереница Злата, кои пресно верени за време на слободната Крушевска република се наоѓаат Злата бегајќи, убивајќи еден од осмалите во село Селце, бега од Селце и доаѓа на позицијата на кај Ѓорги Стојанов, каде што се наоѓа и војводата Цветко, востаникот Цветко, и наместо да се повлечи во градот, тај останува и загинуваат во ровот заедно со Цветко, би рекол една
Ромео Јулиовска приказна, но збогатена не само со љубовта меѓу себе, него љубовта заедничка кон својата татковина. Кога веќе го спомнав Мечкин камен, неизбежно ликот на Питу Гули, една посебно храбра личност која со своите 400 востаници, група, чета, ја брани Крушевската република од местноста на Мечкин камен, кој иако како последно е нападнат во сета таа, да речем, во циот тој напад на Османската империја, всушност добива и една визуелна гледка кога гледа како Крушево паѓа, како гори, знаејќи дека неговото семејство се наоѓа тука во Крушево, тој не го напушил борбеното место, останал тука, да загини тука со едни од последните наши комити. Сите тие борби, сите загуби, сите животи положени за татковината ја направиле Македонија она што е денес, а Крушево нејзин духовен, идеен и револуционерен центар. Без разлика дали сакате да вкусите дел од традиционалните јадења, да се релаксирате во познатиот ски центар, кој секоја зима е преполн со туристи, или да се најдете барем за момент рамо до рамо со неголемите македонски војводи, Питу Гули, Никола Карев, Јане Сандански, овој град е идеалното место. Или може би сакате да го слушнете ехото на великанот Тодор Проески, кој почива во неговата спомен куќа, или едноставно духовно и световно да се најдете себе си во старите крушевски цркви. Има уште многу што да се каже за овој наш македонски бисер, меѓутоа Крушево не е место кое може да се посети само во зимскиот период, и во летниот и во пролетниот период овде е вистинско место за уживање. И како што напишале и патеписците, кој еднаш бил во Крушево, повторно ќе се врати. Ние знаеме дека ќе се вратиме.